Помина речиси десетина години, кога во 2014 господово лето, 3 дена по Секиречкиот Спасовден и ден пред Рилескиот и Долдескиот Спасовден, кој празник овие две села од памтивека си го празнуваат во неделата, за да мештаните од селото Секирци и селата Рилево и Долнини си сторат гости, наминав во Прилепското село Долнини, емза селото, емза Долненскиот фестивал, на гајдаджиите да направам документарен запис и на заминување со мештаните од ова село, се договоривме повторно да наминам во ова село, мештаните да ми ги дораскажат недораскажаните приказни за историското битисување на ова село, кои нивните дедовци, баби им ги раскажувале, за да не останат покриени од правта на заборавот, кога за Великден ова 2024 господово лето, рано, мощне рано, ми задзвони мојот телефон, ја кренав слушалката, а од другата страна, така народно да се изразам, на телефонската жица слушнав еден непознат глас кој ми велеше: "Ете, јас така порано, знаеш, по селски, по долненски, се јавувам од селото Долнени. Еве овде рано изутрина за Великденов во црквава наша селска сме собрани, па се присетивме на тебе, па си рековме да те побараме да ни дојдиш во нашево село и за него да направиш документарна репортажа. Моето име е Александар, а се презивам Јовчевски, инаку сум од фамилијата на Смилевци", ми рече. "Што велиш?" ме праша. "Кој ден да дојдам?" го прашав. Се разбира за празникот посветен на сите миросници. Овде кај нас ја нарекуваме недела на светите миросници, ама најсетне да дојдеш на заслогот, заслог си правиме, а утредента и утринска богослужба ќе има, многу народ ќе се собере, додаде. И навистина така и бидна. За селото Долнени тргнав ден пред празникот недела на светите миросници и некаде во раните попладневни сати стасав во Долнени по нова истражувачка, географско, етнолошка и историографска мисија. Почитувани мои, селото Долнени се наоѓа на 5 километри оддалечено на северозападниот дел од магистралниот пат Прилеп Македонски Брод. Селото Долнени од Прилеп е оддалечено 15 километри, а исто така од Македонски Брод е оддалечено 25 километри. Овдека позади мене се наоѓа сообраќајните знаци, каде што ги пишува дел од соседните села на селото Долнени. Тоа се селото Вранче, оддалечено 6 км од магистралата, селото Белополе, исто така оддалечено 3 км од магистралата, селото Кутлешево, оддалечено 3 км од магистралата и селото Долнени, оддалечено 2 км од магистралата. Селото Долнени, како што напомнав, од магистралниот пат е оддалечен 2 км и се наоѓа во овој правец, а претходно набројаните села се наоѓаат исто така на магистралата десно од овој правец на крстостицата наречена кај Старата Воденица. Да напоменам, ќе одиме за Долнени, ама мекански пешки. Знаете зашто? Да ги чујам птиците, да се насладувам на колоритната убавина на овој крај, која што природата ја дарила. Ајде, почитувани мои, ве водам во Долнени. Почитувани мои, Бога ми мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе повторно да дојдам во Долнени, мештаните од ова село да ми ги раскажат недораскажаните приказни за историското битисување на ова село, воедно да ми ги раскажат и старите адети и обичаи за сите верски православни празници, посебно за старите адети и обичаи, за заслогот, вечерното богослужение, утринската литургија, празничната трпеза посветена на верскиот празник недела на светите миросници, сето тоа преточено во документарен запис со надеж дека меѓу помладите по раѓање или по потекло од ова село
особено меѓу оние поупатените во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања изнесени, делумно опфатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот. Продукцијата Марио Филм еве денеска се наоѓа во општината Долнени, се наоѓа во селото Долнени, село познато меѓу народот во Македонија, меѓу македонскиот народ, но и пошироко по познатата песна "Оти до село Долнениде". Тука е познатиот гајдаџија Пецо Танасовски, тука е и вториот поглавар на Македонската православна црква роден Ангелари, тука е и народниот херој Пецо Даскалот. Ова село, како што реков, е познато во историјата, пишено во историјата. Ќе смија што овде ке еве по ваша покана продукцијата Марио Филм намина дојде да го проложи, да направи нов документарен запис, онаму каде што застанале пред 10 години мештаните да не ги дораскаже приказните за историското битисување на селото Долнени. Твоето име, презиме, од која галабија си? Александар Јовчевски, фамилијата Милеци. Так, ајде да ми кажеш како му беше името на твојот дедо и твојата баба по таткото. На дедо ми се викаше Буде, баба ми Пројка, а по дедо ми Ристе. Така, а по мајка ти? Татко ми се викаше Митре, мајка и Павлина. Так, бабата од кај беше, може да се седиш? Зрзе. Од Зрзе. Така, сега, колку браќа и сестри сте вие? Ние сме двајца браќа и една сестра. Така, татко ни како се вика? Милан. Мајка ти? Баска. Таа од каде е родом? Од Мариово. Од Мариово, од кое село? Уѓаково. Во Ѓаково, значи преку Врбско, во кањонот, во Ѓаково. Овдека денеска ова црква, незиното многу вековна црква и незиното име е Христово вознесение. Меѓутоа, црквата е преполна, синоќа имаше така да речем еден мал заслог со китењето на венците. Денеска имаме утринска литургија. По кој повод е ова празнување денеска? Ова празнување извале првата вода во црквава и гости чека звук таа вода што извале во црквата. Така. Ти си релативно млад човек. Што работиш овдека во Долнени? Што живееш, се вика? Земјоделие, сточарство. Што тоа? Овци. Колку овци имаш? 200. Така, а од другото земјоделие, за тие овци сака храна, сака? Житарици. Житарици. Јачмен, пченка. Така. Колку члена брои твоето семејство потесно? 5 ние тука и брат ми, тројца 8. Така. Семен човек? Да. Колку дечина ви даде? Едно. Машко или женско? Ова сега да те прашам Си бил ли во Ѓаково? Да. Како да направиш една споредба со Мариовскиот крај на живење и овде Долненскиот? Таму е убаво, само што нема услови, нема пат, нема струјање. Тоа е таму е многу убаво. Така. Кој ти е тебе куќна слава? Мене ми е Света Петковден. Така. А селска слава е Спасовден. Така. Може ли да се присетиш кој беше ке си релативно млад човек, да се присетиш пред 10-20 години како беше живото во село во Долнени? Беше подобар спрема сега. Повеќе народ имаше? Повеќе народ имаше. Сега можда има да странство замина. Зошто не замина на печалба пред 10-20 години, како што многумина твоја генерација замина и во градовите, во Прилеп, во Битола, во Скопје, туку остана оден на родното место? Не сум навикнат, не можам, на друго место не можам да живеам, освен Долнени. Ајде една порака да испратиме до сите наши македонци. Каде тие да се наоѓаат? Дали во Република Македонија, дали во Пиринскиот дел, Егејскиот дел, дали во Европа, дали во Мала Преспа, дали во Америка и Канада, дали е убаво да си дојдат дома, барем еднашка, да ги отворат оние зареđени катанци од нивните дедовци и баби од куќите, затоа што пубаво место од родното, пред се да речеме од Долнени, нема никаде. Да. И што рекле стари камено се држи на местото. Нека е дено за многу години, еве овој го литургијата
е започнато пред едно половина час, така речено. Да, да одиме да следиме. Нека е едно за много години. Почитувани мои, Бога ми мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе повторно да дојдам во Домнени, мештаните од ова село да ми ги раскажат не дораскажаните приказни за историското битисување на ова село, воедно да ми ги раскажат и старите адети и обичаи за сите верски православни празници, посебно за старите адети и обичаи, за заслугот, вечерното богослужение, утринската литургија, празничната трпеза посветено на верскиот празник Недела на светите миросници, сето тоа преточено во документарен запис со надеж дека меѓу помладите по раѓање или по потекло од ова село, особено меѓу оние поупатените во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања изнесени, делумно опфатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот. Приквечерното домненско небо беше кристално чисто, сонцето што туку заоѓеше, а сончевите зраци скриени зад планинскиот превој Барбарас ја навестуваа празничната атмосфера на православната екумена, посветена на сите свети миросници, меѓу народот попознат како Недела на сите свети миросници. Мештаните од селото Домнени во Долнешкиот соборен храм Вознесение Христово ги привршуваа подготвителните работи за заслугот, вечерната богослужена литургија во чест на верскиот празник Недела на сите свети миросници, а ширум северниот дел на Прилепското поле, како бисер гердан се зареди народ во правец на селото Домнени. Црковниот двор набрзо се наполни со народ. Почитувани мои, Бога ми мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам на гости во Прилепското село Домнени, на празникот посветен на сите свети миросници, меѓу народот попознат како Недела на сите свети миросници. Почитувани мои, пред да го видите документарниот запис од заслугот, вечерната и утринската богослужбена литургија, со која чино начествуваше парохискиот свештеник, заедно со соборниот народ во црквата Вознесение Христово, во чест на сите свети миросници, предлагам да го погледнете документарниот запис за селото Домнени со работен наслов Долненското средсело, што го направив пред неколку години во продолжение на оваа репортажа. Патешествие низ селата во северозападниот дел на Прилепското поле ме донесе во Домненска околија, поточно речено во 1.37 населби распослани во атарот на општина Домнени, селото Домнени. Наминав и во ова село да се видам со мештаните, тие да ми ги раскажат приказните кои им ги раскажувале нивните дедовци баби за животот некогашен и сегашен. Ете во Домнени Господ сакал да дојдам заедно со домненци според јулијанскиот календар да го празнуваме Христовото вознесение кај народот попознат како Спасов ден, кој празник секоја година се празнува во четврток, а домненци го празнуваат споти сабота и недела да ги видам старите адети и обичаи.
Домени дојдов рано и сутрина во раните утрински неделнички сати. Овој пат во Домени дојдов заедно со мојот верен другар, стариот руски олдтаймер од марката КамАЗ, кој речиси неполни 30 на години ми е верен сопатник. Откако навлегов во северниот дел на Прилепското поле, движејќи се по магистралниот пат Прилеп Македонски Брод и поминати десетини километри кај местото наречено Песиобраци, свртувајќи десно по Дупјачанскиот пат, возејќи по 5 километарскиот локален селски Доненско-Браиловски пат во правец на желеничката станица Браилово, дојдов во желеничката станица Браилово. Додека со мојот поглед, така да речам, се обидував детално да ја утврдам денешната состојба на ова желеничка станица, спроти мене ми прииде непознат човек. Си сторивме здравоживо. Јас сум Драгослав Миновски, од Болград сум. Од некаде си ми познат. Како да сум те видел од некаде. Почекај да се сетам. Да, те препознав. Ем по гласот, ем по ликот, од телевизијне те препознав. Ти си Зоран, оној што секи ден не поселава. Си велев, блазе си му, се изнашета по наши весела. Камо да дојде и во нашиве домнешки села, да направи едно снимање и за селава наши наслушни, да види народецом како изгледаат, како живеат селаните, ми велеше Драги Миновски. Да не чекаш воз случајно, возот нема да дојде дури до Пладне, ако си за Скопје, а ако си за Прилеп и за таму ти е рано. Возот од Богомила ќе дојде околу 10 саатот, ако некаде на некоја станица не се расипе, оти возовите знаат да доцнат и по 1 сат, ми велеше Драги Миновски. До мене се најде една патиќа, кој што не знам која е носел, меѓутоа векот и поминал, е да знаева патиќа да зборува кој човек го поминал и колку историја има своја. И овдека на ова пруга колку возови поминали, колку патници поминале. Јас уште како дете на времето, татко ми мој покоен од се викаше Благојот Рилево, на магарче, товарено магарчето со пиперки, патлиџени, со маца, сиренце, мерце, ќе ме донесеше овдека и со возот овече за Скопје. Плаче во возот кога оде, пошто во Скопје, овеќе ќе таму, немам никој кој да ме пречека, но едно пат ќе речам, беше убаво, беше добро. Ете патувам низ Македонија 30 кусур години, дојдов со моите пријатели, дотидеме овдека во селото Белки, после 30 години кусур, возот ќе поминува, народот ќе се врати и ќе живее. Наискрено сакам да ви се заблагодарам вам на продукцијата Маријово филм, што во овој убав ден дојдовте да направите една репортажа за овој прекрасен крај, би го нарекол еден од најубавите, најживописните крајеви во нашата земја, во најсеверниот дел на Пелагонија, односно во Долненската општина. Инаку, вие веќе споменавте дека ние се наоѓаме практично овде на железничката пруга на патниот правец Велес Битола, Велес Прилеп. И кога сме тука, јас сакам да споменам дека допред, не знам, 10 години, може би повеќе, како што веќе вие споменавте, овде имаше еден многу убав објект. Значи, овде имаше железничка станица, имаше човек работен кој што издаваше карти, билети за патување со возот. Од другава страна пак имаше објект каде што живееја вработените кои што работеа во југословенските тогашни железници, подоцна во македонските железници. Меѓутоа, како што можете да видите, сега нема ни трага ни глас од тие објекти, значи се е срушено, иако да кажам дека се уште има патници кои што слегуваат и се качуваат овде на возот, кои што патуваат за овие населени места овде кои што се наоѓаат околу нас. Значи, ние се наоѓаме во место каде што сме обкружени со една група, да речам така, на населени места на едни села кои што се наоѓаат во подножјето на овие планински масиви околу нас, кои што представуваат, како што реков, вистински еколошки бисери, кои што се наоѓаат во една недопрена природа, меѓутоа и села, населени места, каде што има и многу културно, историски знаменитости и верски, односно сакрални објекти. Ете Господ, како што вели народот, во Домени ме донесе на сам ден на Спасовден, не само да направам репортажа за селото, туку да направам репортажа како селаните го празнуваат денешниот празник во Вознесение Христово, му одговори. Убаво, убаво ми рече. Добар дниот си сторил. Ете, јас сум со намера денеска да одам за Домени. Со Господ напред, сколајме нему. Ете, ако сакаш, јас денеска ќе ти правам друштво, заедно ќе бидеме гости на Доменци,
ми велеше мојот пријател Драги Миновски. Драги Миновски со неговата стојадинка, јас со мојот камаз се упатевме по 2,5 километарскиот селски домелски асфалтиран пат. Стасавме на Црцело. Малку чудно ми беше. Во дома ни го немаше она вообичаено селско седнародно празнување. Каде се луѓето, нели е празни денеска, го прашав мојот пријател Драги Миновски. Да не те чуди тоа што во селово ја нема вообичаената празнична врева, затоа што денеска празник на селово е горе на Рудина, таму се сите. Денеска се одржува Долнинскиот фестивал. Порано се одржуваше овде на Црцелото, ама еве неколку години горе на Рудина, би рече Драги Миновски. Се упативме во правец на Рудина, која се распростилаше северозапад од селото на околу 700 метри надморска височина, од каде се гледаат сите села распослани како китки рости цвејчина во разеленетото Долнинско Кривогаштанското посадско поле. Од Рудина од сите страни се слеваше реки народ. Како што наближувавме горе на Рудина, така се повеќе се разлеваа писокот на гајдите, екот на кафаните, се разлеваше мелодијата на познатата народна песна "Отидов село до Мениде". Почитувани мои, предлагам да ја чуете ова обнародена македонска песна во продолжение на оваа репортажа. екот натапанот, писокот на гајдата. Ете ти си млад човек кој што со право можам да го цитирам дека гајдата кога ја слушаме, писокот кога го слушаме, се сеќаваме на оној убав живот кој што нашите предци овај инструмент го користиле за свадби, за крштевки и за венчавки. Ајде да ми се представите. Здраво, јас сум Кире Ризовски од село Боротина, општина Кривогаштани, Пријорско. Иначе свирам гајда уште од 15 години, а иначе кавал свирам од 6 години. И баш ми е чест и мило и уживам на овој инструмент, кој го свирам, а и сакам нашата изворна македонска музика да се слуша што подалеку. Имам учествувано во Љубљана, Словенија, и таму имам земено од прво место, како на ниво на 6 држави.
и ова година во Долнени фестивалот со многу работа ја зедов првата награда, па е ова гајда од маестралниот Пеце Танасовски од Долнени. Ovo da mi kažete, može li da se prisjetite na koja godišnja возраст prvi put naучите да свирите и кој ве научи да свирите на гајда? Значи, на 15 години ја добив првата гајда од мојот вујко, моментално живее во Австралија, како поклон, а иначе ја наследив од мојот дедо, кој 92 години има и се уште свири на гајда. И заедно свириме сега и така во постари години, ама уште од него земам некои негови убави работи што ги работи на гајда. Кој е подобар ги научите или дедот? Дедо ми, нормално, ама сега полека го наследувам јас. Се разбира дека гајдата не може да биде сама така да речеме, ако не е пропратена со пишокот, односно со екот на тапанот. Да, добар ден, јас сум Милутин Манджиковски, роден во Маријево во село Итолиште, инаку живеам во Прилеп. Тапано го тропам од 20 години, па се до ден денеска и мило ми е што и новие години уште можам да го тропам и вака да се дружиме, имаме друштво што настапуваме секаде по овие надпревари што се со пензионерите и имаме друштво Пенка Потеска која што ја застапуваме секаде кај што настапаме. Се разбира, оркестарот народен по навод кажано, кој го дополнува и кавалот. Добар ден, јас сум Митре Вушковски од село Врбско, Маријово, али настапувам скоро 10 години во Пенка Котеска и јас сум што дете со кавало и до ден денеска се дружиме, одиме сегдека, свириме. Кога прв пат го научи кавалот? Прв пат уште од 10 години. Мислам со шупелки, па после кавал, па така излезе и до ден денеска сум кавалджија. Еме, тука е и твојот другар? Јас сум Димитрije Нарковски, кој се научи со овој кавал. Овој кавал е многу стари години, така го произведувале стартите наши предедовци, па ние одни презедовме тоа нешто да го совладаме овој кавал. Овој кавал е стварно стар инструмент кој го свиреле тие луѓе, а е многу ефикасен и многу феноменална музика, дава и тонои, 3-4 врсти, али со него соработуваме долги години. Плюс и гајдата. Гајдата е многу старовремска гајда која сегде се употребува, сега во времето позаостана мала, а сега се понапреди. Гајдата сега ја употребуваме секаде, на свадби, на крстевки, на секаде. Така да, со тоа нешто, ние со нашето друштво дружуваме и шатаме секаде, кај што ќе покана и одиме секаде во сите градови, села и така натака. Тоа ние задоволство некое, ние што го свириме така, ние сме на такво друштво и си имаме тоа нешто. Ја негувате македонската песна и оро. Ја негуваме таа песна и оро и сите работи, секаде веселиме по сите села, по сите градови, така одиме тоа и тоа.
Се редаа гајдаджиите, се редаа песнопојците, како во старите времиња на сред село. Навистина се радувам што во вистинска смисла на зборот и јас бев дел од оваа културна манифестација која се уште го негува фолклорот, народниот ритуал, народниот адет и обичај, кој се пренесува од колено на колено. Почитувани мои, пред да ви пренесам дел од оваа многогодишна фолклорна манифестација, предлагам да ве запознам со моите досегашни сознанија за Долненскава околија. Како регија, Долнени се простира во северозападниот дел на Прилепско поле, заградено со планинските превои Барбарас, Голак, Монатец и Струшка Чука на север, Небреговско-Десовскиот преслап на исток, Новоселанската депресија на југ и Илинска планина на запад. Како простор припаѓа на пелагониската тектонска градба, на Прилепската тектонска зона со субмеридијалски правец на протегање кон Тополчанската гредда и депресија, делејќи ја пелагониската депресија на Прилепски северен и јужен дел, формирајќи го Прилепското поле. Границите на Долненската регија главно се движат по споменатите планински превои и преслапи на надморска височина од 650 метри и со просторна зафатнина од околу 2000 квадратни километри. Долненската регија припаѓа на пелагониската тектонска зона, опфаќајќи ја Прилепската антиклинала, која се јавува северно од Прилеп, со централен дел изграден од гранитни деривати. Според структурните тектонски карактеристики, североисточниот дел е симетрично издигнат, така што источното крило е изразито издигнато во однос на западното, а јужното е асиметрично спуштено кон средишниот дел на депресијата, кое ја сочинува линијата која води од Плетвар преку Сивец па се до Барбарас, која формира различна релјефна структура, а наедно и го создава Долненското поле. Административно целата област е во составот на општината Долнени. Народот, Долненската околија, како што вообичаено си ја нарекува, ја дели на два дела, кои се распростилаат северно и јужно од магистралниот пат, тунел до Стиражни, Костинци, Секирци, Долнени, Воденица, Белополе, Кривогаштани. Во горната Долненска околија припаѓаат селата Гостиражни, Црнилиште, Долгаец, Стровја, Маргари, Зрзе, Сливје, Рилево, Ропотово, Костинци, Секирци, Пешталево, Слепче, Долнени, Браилово, Жабјани, Дабјани, Лажани, Локвени, Житоше, Средорек, Вранче, Дебреште, Кошино, Белополе и Сарандирово. Во долната Долненска околија припаѓаат селата Десово, Новоселани, Дреновци, Небрегово, Горносело, Дупјачани, Забрчани, Мраморани, Сенокос, Заполжани и Кутлешево. Меѓу наброениве 37 села, во Долненска околија ниту едно не се развило во изразен урбан центар, освен до некаде населените места Ропотово, Лажани, Дебреште, Црнилиште, Житоше и Десово. Ова област спаѓа во десетината најнеразвиени етнографски предели во Македонија. За Долненската околија многу е пишувано и затоа се среќаваат многу документи за неговиот настанок, простор, развој и историја. Пишани документи за долненските села среќаваме уште во средновековниот период. Поточно речено, пишани документи за оваа регија среќаваме во грамотите на кралот Милутин и во грамотите на царот Стефан Душан, посветени на манастирот Трескавец.
Пишани документи и материјални податоци кои говорат дека Долнескава околија има голема историја, има во документите во турските дефтери, кои говорат дека Долнеската околија по распаѓањето на Душановото царство припаѓа на македонскиот властелин кралот Димитрија Волкашин, кој со ова регија владеел од 1365 до 1371 година, а од 1371 година па се до 1395 година Долнеската околија е под владење на кралот Марко. Од 1395 година ова регија потпаѓа под отоманската власт во време на владењето на Султан Мурад III, па се до 1912 година. Население и населби во Долнеска околија имало уште старо камено време, а за тоа говорат пронајдените остатоци од палеолитски населби во овој крај, а за тоа зборуваат античките материјални и археолошки предмети најдени во атарите на селата Зрже, Слепче, Рилево и некогашното село Барбарас и калето меѓу селата Зрже и Рилево. За време на отоманското владење, Долнеската околија е поделена во 3 кази. Селата од левата страна на Строшката река и реката Блато припаѓале на Дебрешката каза со Мудролук во селото Дебреште, а пак селата од десната страна на Строшка река и реката Блато припаѓале на Десовската каза со Мудролук во селото Десово, додека пак селата кои гравитираат околу Дреновскиот манастир припаѓале на Богомилската каза со Мудролук во селото Богомила. Во Дебреште имало редовна отоманска војска, а селаните сами си го бидрале селскиот коџабашија, а полиекот бил поставуван од мудурот. Во Долнеска околија немало никогаш постојано населени бегови, освен чифликсајбиите со седиште во селото Сливје. Етнографски, населението во Долнеска околија припаѓа на брсјачката етнографска словенска група. Населението бележи голема блискост и има големи сличности со населението од Охридско и Дебарца. Диалектот кој се говори во Долнеска околија е еден од народните говори кои се најблиски до македонскиот стандарден јазик. Долнескиот крај е богат со народно творештво, како што се легендите, преданијата, песните, расказите. Долнеската регија представува неисцрпен туристички простор во Македонија. Природата во овој предел, како и луѓето што живеат во него и културните вредности што заедно ги создаваат човекови, нудат големи можности за развој на алтернативниот туризам. Патниците, добронамерниците и љубителите на недопрената природа и автентичната култура на овој регион само овде можат да ја сретат со услови кои ни оддалеку не наликуваат на вообичаените туристички понуди во светот. Оние што уживаат во песните на птиците, различните бои на шумите, во различните годишни времења, прекрасните мириси на планинските билки, ќе го пронајдат свој мир и задоволство само овде во Долнеско, во јужните ограноци, на планинските горостаси, Даутица, Јакупица, Краста планина и Мулкос. Се наоѓам пред селскиот бунар, пијан бунар во селото Костенци, каде што од памтивека па до ден денешен не само мештаните до ова село, туку сите добронамерници кои што доаѓаат овдека према станицата Слепче, да се ја одат душа, да се напије вода, да си го измијат лицето, но едно ќе кажам овдека селото Костенци е раскршница, каде што тука се слеваат повеќе патишта, како што е патот од селото Сливје, кој што се оди за Рилево. Тука е овој патот за Зрже, овдека тука во непосредна близина до мостот е патот за селото Догрец, каде што рековме пред ќе одиме, но ќе кажам дека овдека ова село порано било општина во 1926 година за времето на Краљевна Југославија,
Но овој бујна рода како што мештаните пијат вода со векови е стар, со векови, со милениуми, никој не знае кога е ископан и до ден денешен нема секнато, иако е плитка водата, ама е ладна, студена и убава. Ќе се обидам малку да ова ќе да залеам, по старински, О, еве, ова се вика синџир, ова е копа, ова глуси го прво беше камен, сега од бетон и вака пија вода. Ќе го поднаведне малце кофичето, тро да лизга низ душата, тро по грлото, за да не се извлка. Е, вака се правиш. И знаеш зашто шмрка? Па да нема некој комарче, некој муба, оќе го орадра, меѓутоа, вика старите, кај што има црв, во јабокото, во сливата, кај што има гуштениче во водата, јабокото е здраво, ама и водата е чиста. Кај што има кислород, кај што има вода, животот тече, пајте се напијат. Остави малку за мене. Со задоволство, драги. И, Димче, поведете пијење. Гледа си. Да оставим него? Да, оставим него. Охо. Ај, биро, полека, кроц. Ладна, ледена, од пелите доведена. Јас сум бе ми како? Ува било. Се исплача да дојде човек во Така ми. И? се пие. Вкусна, чиста бунарска вода. Значи вода за уживање која се фаќа за душата, што би се рекло. Од левата страна се наоѓа селото Зрзес, се наоѓа селото Сливје, на селото Волга се наоѓа Маргари, од десната страна ваму се наоѓа селото Стровје, Гостиражни и така натаму. А пак и тоа да нагласам дека овде ние на некој начин се наоѓаме на тромеѓето помеѓу Долненска општина, општина Македонски Брод и општина Чашка. Од оваа страна се наоѓа селото Крапа, ваму од деснава моја страна, полу деснава страна да речем, се наоѓаат селата Богомила, Папрадиште, Нежилово и тој крај да ви речам во многу нешто е сличен со овој крај овде, тоа природните убавини се исто како и овде. Во Долненско не може да најдете специализирани ресторани каде што ќе ги пробате локалните специалитети. Но посетителите, како гости на домаќините, можат да доживеат прекрасни моменти, јадејќи ги долненските специалитети и пиејќи ја природната долненска ракија. Јас за мене лично, кога овде доаѓам, значи покрај овие убавини зеленило што го има, што не обкружува овде во овој крај, во текот на денот. Навечер, овде да застанете кога е небото ведро, вие не можете да се издагледате на стотици илјади, можеби милиони звезди кои што се наоѓаат, кои што во урбаните, во комерцијални средини вие не можете да ги видите од силните светла, од загаденоста на воздухот, од маглата, од чадот и така натаму, и дури можеби вака фигуративно кажано многу деца и многу луѓе и не ни знаат дека постојат и многу други објекти на небото освен сонцето и месечината. Тука во Долненско нема класични музеи, ниту посебни музејски поставки. Селата во Долненско нарекуваат на музеи на отворено, во кои се уште се одвива живот. Наместо во музејските витрини, вредностите на традиционалните текстилни творештва ќе ги пронајдете во старите ковчези на стариците, кои внимателно ги чуваат, сакајќи да ги подарат на своите поколенија. Може и песната.
Почитувани мои, документарниот запис од празнувањето посветено на сите свети миросници, меѓу народот попознат како недела на сите свети миросници, од засловот вечерната и утринската богослужбена литургија, празничната богослужбена трпеза, со која чино начествуваше парофискиот свештеник, заедно со соборскиот народ во Долнешката црква Вознесение Христово, ќе го гледате во продолжение на наредната репортажа.